Три месеци по несреќниот случај во силосите на рудникот Бучин сѐ уште не се познати причините како загинаа двајцата алпинисти, Зоран Мајсторски и Драган Станишев од Радовиш. Јавното обвинителство соопшти дека работат на расветлување на случајот. Досега биле издадени насоки и наредба за обезбедување и вештачење на траги и докази од местото на настанот, а се врши и вештачење на документацијата, при што биле сослушани повеќе сведоци за трагичниот настан кој ги погоди Радовишани. Во зависност од добиените резултати и направената анализа, ќе зависи и понатамошниот тек на постапката, информираа од Основното јавно обвинителство. Обвинителството ги очекува извештаите од наредените вештачења. Во меѓувреме се превземаат и други дејствија во насока на утврдување на факти во предметот. По прибирање на материјалните и вербални докази, нивно разгледување и анализа, јавниот обвинител ќе донесе одлука за натамошниот тек на постапката, соопштија од Јавното обвинителство. Несреќата во рудникот Бучим се случи на 13 октомври минатата година во работната единица Флотација. Двајцата алпинисти, 45-годишниот Мајсторски и 20-годишниот Станишев, во критичниот момент ги чистеле силосите високи 25 метра во кои се складирала руда. Тие биле подизведувачи со оглед на договорот што го имал Бучим со алпинистичкиот клуб Плоча за специфична услуга за чистење на високо недостапни силоси. Мајсторски и Станишев не биле првпат на оваа работна задача и во континуитет ги чистеле силосите. Истрагата треба да утврди што се случило во критичниот момент и како настапила смртта кај двајцата алпинисти од Радовиш.